Нашата екипа на наше големо задоволство се наоѓа на снимањето во село Буково на ТВ серијалот «Сенките над Балканот». Слушнавме дел од екипата во предходните интервјуа, секако во македонската екипа не можеме да ги заставиме нашите филмски професионалци. Пред се тука е режисерот Игор Иванов. Каква е соработката токму на овој ТВ серијал? Ова е многу интересен проект за тоа што е прво интернационален. Опфаќа епохи помеѓу две светски војни, тогаш кога на Балканот е густо и интересно и време за кое се напишани многу книги, снимени се и филмови, но навистина нема телевизиски серии. Ова е високобуџетна серија, наликува малку на тоа што е современа BBC продукција и на американските продукции што навлегуваат во жанрот на историски трилери. Има силна македонска компонента и тоа е интересно, затоа што селото Буково не само што е локација за снимање, туку тоа постои во сценарио со своето име. Станува збор за една мафија, македонската линија, тоа е мафија која со опиум успева да финансира одредени активности кои имаат врска со македонското прашање. И тоа е навистина интересно и потребно на одредени на одредена вистинска фактографија, фактографија која е историски доследна. Има неверојатно силна и добра актерска екипа од Србија, Хрватска, Македонија. Од нашите играат Перо Арсовски, Аксел Мехмет, Јана Стојановски, Тони Михайловски. За Србите знаете, главна улога е продуцентот и главниот режисер на овој серијал, тоа е Драган Белогрлич. Исто така се појавуваат уште четворица мои колеги како режисери на епизоди, извонредни српски автори. И овие 10 епизоди ќе се емитуваат во октомври. Јас она што го очекуваме со нетрпение да ја видам реакцијата на македонската публика, за која не се сомневам дека ќе биде позитивна. Така, и ние едва ја чекаме самата премиера, претседнели со оглед на тоа што се снима во Битолскиот регион. И уште едно прашање, ете, па после ќе ве оставиме да продолжите нели со самото снимање. Што ова значи за филмската сцена на Македонија? Па, ова е навлегување во една нова сфера. Жанрот историски трилер на нашите простори е непознат. Се случува во вистинско време, во време кога тоа е тренд. Пред се во Британија, но и во Америка и во други европски земји. Мислам дека овој проект е свеж и дека ќе донесе со себе, дека ќе ја задоволи публиката и дека ќе донесе нови тенденции, нова струја, нов бран во локалната кинематографија, затоа што ќе може да биде во одредена смисла и репер, односно пример за тоа на кој начин треба да се развиваме понатаму. Благодарам, исто така се гледаме на премиера. Поздрав.